оружен инцидент во Скопје. Вооружени лица со маски утрово извршила напад врз лице од обезбедувањето на трговскиот центар Point Retail Park и запалиле неколку банкомати во Топанско поле. Таму е Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Мими, кои се информациите од терен? Бубе, во моментов овде позади мене, каде што се наоѓа трговскиот центар во Топанско поле, се уште трае увидот од страна на полицијата, но и дојдени се јавни обвинители. Како што можете да се примети, целата ова улица, Македонско-Косовската бригада, е затворена за возила, но не смеа да поминат ниту пешаци, а исто и нас, како телевизиска екипа, ни рекоа да стоиме подалеку и да бидеме од другата страна на тротоарот. За сега нема точно информации зошто се случил ваквиот инцидент. Извештајот од полицијата е дека денеска рано изутрено околу 5 часот вооружена група најпрво го нападнала чуварот на овој објект, а потоа ги запалиле и банкоматите. За сега се трага по сторителите, но не се знае која била причината и мотивот. Од она овде што приметивме и некои локали кои работат не сака да коментират, но да повториме, значи не е дозволено никакво поминување, доближување на местото на оваа случка, бидејќи се врши увид и за сите гледачи да знаат дека улицата Македонско-Косовска бригада е затворена во моментов. Мими, ти благодарам за вклучувањето во вестите во 11-та час од колешката Мирјана Мирчевска Јовановиќ за оружениот инцидент во Топанско поле.